Добро вечер. Значи, на цел пирот се заблагодарам прво на поканата, што ме поканија, но голема чест ми беше да учествувам на вашиот турнир. Организацијата беше прекрасна, екипите одлични, нарочито Железничар, кој што искрено ќе ви кажам, имамо желба да го поведеме, меѓу тоа очигледно дека некои наши мали пропусти дојдеа до израз у текот на такмицата. Уште еднаш му честитам на Железничар на своето прво место на овој убав турнир.